Пред известно време, враќајќи се од работа на кај дома, поминав низ Зелениот пазар во Скопје, на брзинка нешто да земам за јадење. Ми притрча во самиот пазар една жена која не ми го знаеше името, и возрасна жена, некаде околу, по моја проценка, 70 години, со благ израз на лицето, со мекост во срцето. Ми приде и во една преградка врз мене, брзински ми кажа дека ме праша: вие сте сопругата на Тихо? Така е. И ми кажа дека се што Тихо објавувал, се додека течеше програмата Завет на телевизија Сонце, ги следела сите проповеди, песни, славења, го следела и радиото, ми се чини дека ми спомна, и изрази желба да размениме контакти, да дојде на некоја од средбите. Разговаравме како, кога се случуваат, каде живее и така натаму. Разговорот траеше кратко и се отпоздравивме, и одејќи на кај дома, на само неколку чекори. Ова го спомнувам за да ви кажам дека патот го бираме сами, како ќе постапуваме во дадени ситуации. На неколку метри, додека женава ми зборуваше за жет која во незе има за Господ Исус Христос, ја има за Господ Исус Христос, на веќе само 10 метри излегувајќи од пазарот, така лукаво, во движење, ми подзастана една, претпоставувам дека беше ромка, со бугарски дијалект, со така еден опис кој зборуваше за лукавство во незиниот изглед, и се обиде да ми нафрли во движење: ти ќе имаш многу среќа, за кратко време знаеш што ќе, можам да ти кажам што ќе ти се случи. И велам: врати се назад, јас да ти кажам. И подзастана само на еден чекор и велам: верувам во Господ Исус Христос, тој е жив, тој е мојот Господ и Спасител. И веќе почна да заминува, да бега. И викам, колку незиниот чекор се оддалечуваше од мене, толку мојот глас беше посилен. И велам: ова што го правиш не е од Бога, не е од Исуса Христа, да знаеш дека за ова ова е грев и дека за ова ќе ја добиеш својата казна и Божиот гнев е врз тебе. Морав да го кажам, бидејќи не знаете колку и тромански приоѓаат на луѓе кои може и имаат проблеми, имаат слабости, исцрпуваат од нив материјални богатства, и тие се тука меѓу нас, како лод со житото заедно. Ви го спомнувам како пример за сведочење дека на 5 минути пред тој настан зборувавме за Исуса Христа и веднаш ме пресретна лукавиот да ми го пресечи патот со една друга понуда: ако ми се поклониш мене. А јас велам: не, му се поклонувам само на Господ Исус Христос. Тој е жив, тој умре и воскресна за сите нас, и го славам, и ќе сведочам за многу вакви секојдневни детали кои можеби ги одминуваат многу луѓе, и убаво е да се споделуваат за да знаеме да се вардиме преку името Исусово. Амин.